После 7 години ли се сетивте дека здравството во времето на владењето на Социјалдемократскиот сојуз го водат некомпетентни кадри? Самиот сте сведок тоа кој ги води македонските болници, болниците низ Македонија и здравствените домови, но хипокризијата е што сега, после 7 години, се сетивте да барате измени во овој дел и повторно правите тука олеснување. Вашето тврдење дека ги редуцирате условите не е точно. Повторно дозволувате некои некомпетентни да стојат на чело на здравствените установи. Околу она што го зборувате и злоупотребите, само да ви кажам дека големи злоупотреби се направени во овој период, во овие 7 години, особено во делот на менаџирањето на ковид кризата. Бевме први по бројот на смртност на луѓе кои што починале од ковид-19. Тоа е нотирано.